Размената на оган помеѓу Израел и Хамас продолжи со несмалена жестина и денеска кога во Тел Авив пристигна американски дипломатски представник за да учествува во разговори за прекин на насилствата. Најмалку 150 лица загинаа во појасот Газа и западниот брег, додека во Израел загинаа 7 цивили и 1 војник. 34 од загинатите во израелските воздушни напади врз Газа се деца, додека во ракетните напади на Хамас врз израелска територија животот го загубија 2 деца. Денеска Израел бомбардираше висококатница во Газа во која беа сместени канцеларија и студија на Associated Press, Al Jazeera и други интернационални медиуми. Израел тврди дека зградата била таргетирана затоа што во неа имало воени елементи на Хамас, но собственикот на зградата демантира. Зградата беше еден од највисоките објекти со широк поглед над Газа. Извршниот директор на Associated Press изјави дека за влакно избегнале трагедија, бидејќи им било наредено од страна на израелската армија да ја напуштат зградата еден час пред да биде бомбардирана. We need to learn more about why this building was targeted. We've been in touch with the Israeli government. We've heard their statement. We need to know more. We've engaged with the U.S. State Department to try to learn all we can and make sure that this never happens again. За последните случувања повторно се огласи и високиот представник за надворешна политика на Европската унија Жозеф Борел, откако претходно неделава изјави дека унијата веќе подолг период нема речиси никакво влијание врз Израел и ги прозва САД дипломатски да интервенираат, сега порача дека Тел Авив има право да се брани и одговори на селективните ракетни напади на Хамас, но тоа мора да го прави на пропорционален начин, трудејќи се да избегне цивилни жртви. Заменик помошникот државен секретар во американскиот State Department Хади Амр слета денеска во Израел, но неговото пристигнување не беше дочекано со голем ентузијазам. Палестинците дури ги обвинија САД за одолговлекување, нагласувајќи дека испраќањето на американски државен службеник од четвртиот ешалон нема да ги натера израелците да послушаат.